Почитувани, нашата советничка група е конструктивна и секогаш на страната за доброто на сите. Планот за вработување доби наша подршка како чекор напред кон реализација на веќе започнатите проекти. Планот мораше да се изгласа, затоа што како воопшто би функционирала една градинка ако нема вработено соодветен кадар. Ниту имало, ниту ќе имаме договор за вработување со кој било политички субјект. Поинтересно е што Левица не го подржа истиот тој план, а дадоа подршка за вработување во библиотеката Искра, каде реално нема ни потреба. Првиот пат не беа согласни, за да веќе вториот пат гласаа за. Што е тоа што се смени во меѓувреме? Веќе се отвара прашањето. Дали нивната подршка е со добри намери за сите граѓани или е дадена од некаков си интерес? Дали е подршка од ист калибар, како договорот кој Левица го склучи со ВМРО за поставување на членови во управни одбори во јавното предпријатие Водовод и регионалното јавно предпријатие за депонирање на отпад, што ќе се отвори во Свети Николе? Упорно настапуваат од позиција дека работат во интерес за сите граѓани и се против секакво здружување и злоупотреба. А всушност, тие го прават токму тоа. Се договараат за нивни активисти да се најдат на список за месечен недоместок од државата. Што друго имаат договорено само да се остваруваат личните интереси на поединци од нивната политичка структура. Тажно е што сето ова се случува додека нивните подражувачи им ркоплескаат за навидум искрениот и демократски политички пристап кој го презентираат во јавноста. Се вели во соопштението, испратено од Обштинската организација на СДСМ Кочани.